Здружението на пензионерите од Кочани во следниот период ќе работи со полна пара, со цел овозможување одмор, рекреација и забава на своите членови во повозрасните години. Фестивали, прошетки, натпревари и слични манифестации се најавени во агендата за оваа пролет, а претседателот Ѓорги Серафимов преку нив искажува апел за подигнување на интересот кај сите пензионери за учество во овие активности. Према програмата на Здружението на пензионери на општина Кочани, ние фактички во активностите, припремите ги почињаме во април месец, и тоа не само за спортски план, него познато е да ние имаме добра игрална група, добра пејачка група, што го гае мелосо и фолклорот од Осоговскиот крај. Сакаме тоа да биде уште повеќе богато и проширено, да што поголем број се вклучат луѓе што имаат афинитет за таа работа, што добро пеат песни од Осоговието, добро играат. А викаме ги на веселба, на играње, не ги викаме да работат друго. Ние ги обезбедуваме сите услови тај фолклор уште повеќе се развие, бидејќи нашата игрална група и нашиот ансамбл веќе у Македонија настапува на повеќе места и е барано да настапи. Настапуваме у Куманово лани, во Кавадарци, во Скопје. Така да оваа година исто имаме една богата програма. Така да, што се однесува за него, прво да почнеме тај културно-забавен живот преку културно-уметничкото друштво на, овај, пензионерите од Кочани. Ние сега веќе имаме припрема во април, а во мај месец се одржува регионалната ревија на песми, музика и игра во Берово. Во меѓувреме, дел од членовите на Здружението го користат бесплатниот бањски туризам, а дел од нив веќе се подготвуваат и за најавените активности.